Почитувани, Талевски локалната самоуправа пред 3 години ја поскапија цената на водата за 117%. Замислете, битолчани во оваа тешка економска и социјална криза, во општина богата со природни ресурси, плаќаат екстремно скапа вода и тоа само заради недомакинското работење на директорот на јавното предпријатие Водовод, кој воедно и председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Згора на се, кадрите од ДПМН ги продадоа и акциите на јавното предпријатие Водовод, кои им носеа богата дивидента, со што од силно јавно предпријатие го доведоа во ситуација да земе кредит од 2 милиони евра, кои битолчани ќе го исплаќаат во наредните 10 години. За разлика од кадрите на ДПМН, кои ги интересира само личниот интерес, ние единствено ќе се грижиме за интересите на битолчани и после 24 март ќе намалиме цената на водата, односно битолчани ќе плаќаат помалку пари за потрошената вода.